со Ендру стоевме на плоштад и се смееме и ден денеска, као од другата страна стоеше еден дечко од Јеховини сведоци, од другата страна стоевме ние, он даваше едни памфлети, ние дававме други памфлети, он бараше луѓе да веруваат во неговото, ние баравме луѓе за да работат продажба, у суштина. И од тие причини наоѓавме млади луѓе кои што се амбициозни, кои што сакаат да работат продажба, затоа што го виделе Леонардо Ди Каприо во Wolf of Wall Street и тоа делува многу едноставно, као сите прават многу пари таму, и се мотивирани од тоа, меѓутоа немаат никаква вештина. А кога зборам никаква вештина, као имавме и сѐ уште имаме, као дел од академијата ни е како се праќа календар инвајт, како се користи Google Календар, тоа се некои основни работи, меѓутоа каде некој би ги научил? Овде. Да. И од тие причини прераснавме во академија. Иницијално ја имавме исклучиво од себични причини, да регрутираме талент за кај нас. Меѓутоа, со тек на време свативме дека отфрламе голем дел од популација. А не само во Македонија, ние работиме и регрутираме во Македонија, на Балканот и во Латинска Америка имаме членови во тимот. И многу често ни доаѓаа луѓе кои што се заинтересирани, меѓутоа кои што можеби не бараат моментално работа, бараат вештини, затоа што сакаат да променат кариера.